Во присуство на претседателот на Република Италија, Ферари ги отвори вратите на својата нова фабрика во Маранело. Горди на нејзината енергетска ефикасност и климатска неутралност, раководството на компанијата објави дека во неа ќе се произведуваат возила со три вида погонски групи, со мотори со внатрешно согорување, хибридни и електрични. Има површина од 42.500 квадратни метри, се градеше две години, а во неа ќе работат околу 300 луѓе. Се напојува со струја од повеќе од 3000 соларни панели со капацитет од 1,3 мегавати, а дождовницата се собира, пречистува и употребува како техничка вода. Во организацијата на нејзиниот внатрешен простор пред сѐ се мислело на луѓето, чии високи ергономски работни станици се прилагодливи според задачата што ја извршуваат. Ќе им помагаат и паметни роботи, а 30 одсто од вкупниот простор е оставен слободен за иден развој. Што се однесува до сѐ уште неименуваниот електричен автомобил кој се очекува да дебитира кон крајот на 2025 година, се прочу дека ќе чини најмалку половина милион евра, што Ферари не го коментираше.